Zaman ci devo chiedere dove è stato? Naga ta familia voskopi al bashurgo. Sa telefon da nasam po nazad. E tak. Денеска ќе снимаме видео, значи јас точно две недели нарачав еден лек преку карго. Еве го, уште не сум го отворил. Ама ја читате дека по карго пратен на име на мајка ми, а леков е против косопаст. Значи ова лек е медицински лек, памтете. Една тетка го прави пријателка на мајка ми и вака изле ова е лек против косопаст. Сега вака да ве научам, ќе го отвориме па ќе ви кажам. Овој лек, ева, затоа и косата ви ја покажам. Пошто овој лек што јас го имам сега тука до мене е за луѓе што исклучува им паѓа косата или пошто им се појавуваат кругчиња. Па јас на мене пред 2-3 години така нешто почна да им паѓа коса и мама се живоди во правеше као лекари, ваму, таму, испитување, бла бла бла. И што да знавме заклучи, дека на мене косата ми паѓа од стрес. Е, па мајка ми после најде едно, не, тато па ме носише у ресен, ама тој од ресен не би на ништо батали. И сега мама и тато најде една тетка од Прилеп, така? Од Прилеп. И, пишува име на корисник Весна Коцинац, држава Северна Македонија, Прилеп Скопје. Сега да го, редно е да го отвориме овај лек. Покарго и сакам да се заблагодарам на тетката што го пратила лекот покарго, така да поздрав до неа и се надеваме дека повеќе луѓе ќе го земат овој лек. Значи, да знаете, ова не е ништо чудно, секој може да си го дозволи, нели бабо? Не е ништо страшно, тоест ако не ви го препише медицинско лице, не смеете да го пипате, ама ако ви кажем медицинско лице да ги имате проблем со косопаст и дека ви треба лек, е тоа што треба да посетите. Сега вака ќе го отвориме. Ево лекот. И тука упатство има. Тие ја туги бре. Тука има упатство. Пазете упатството. Значи, нели во пред секој лек треба да се почита упатство? Упатство за користење. Пред да се намачка со средството, задолжително местото положено е да се избрчи и така кажано да има голо на заболеното место, околу 2 мм. Пред мачкањето местото може да се мие, потоа треба да се мие, не треба да се мие од дали од 3 часа. Пред секое мачкање местото треба да биде изчистено со памук и со алкохол за дезинфекција. Проверете дали шишенцето е добро затворено и протресете го. Средството за нанесување наутро, навечер и попладне во период од 7 дена. Потоа се прави пауза, не се нанесува во следните 7 дена. После паузата повторно се нанесува од период од 7 дена. Препорачено е за време на лекувањето да не се конзумира чај, вкус по избор со лимон, една ложичка, ова што препорачуваат. Препорачено е за време на лекувањето да се конзумира чај со вкус на лимон, една ложичка мед, една ложичка орви, лешници, чорба со лук и повремено салати. Значи, еве го упатствата. Углавно, леле косата, да, пошто сега дојдов надвор. Ево, лек за косопасец. За бро, знаеш шо? Од Прилеп го викаат косопасец, а ние скопјаните го викаме косопаст. Па исто, тоа е по прилепски. Па даде? Епа. Ева, лек за косопасец. Ева, читате дека пиша лек за косопасец. Мајка на мр... Добре, ќе прекинам, пошто ќе имам копирајт. Да ви го прочитам, што овој не ве замарам, значи видео е исклучително снимано од едукативен карактер. Лекот за косопат е заработен во домашни услови, исклучува од природни состојки според рецепт на старите беребери. Не содржи хемикали и отровни субстанции, докажено како најефикасно лек од овој вид да се чува на суво и ладно место, да се користи според приложеното упатство. И тука имате, извинете, контакт од жената која нема да го давам во јавност. Ама углавно што е лекот, значи ова лек за косопаст. Сите што имате лек,
Svi da što imate problem sa kosopas, možete da ćete go naračiti ovaj lek za kosopasec, a v deskripciji ću ostavim i Instagram od ženata, tako da to beš to za ovo video. Znači, video je napravljeno isključivo od edukativan karakter, znači lek protiv kosopas, znači ova ne je od berberi i od tije bajači ovo ono, znači ova si isključivo medicinski lek, znači tije što imate problem sa kosa, povedajte go, verujete mi, nema da zažaljate, bilike. Ja znam koliko vremena go koristam ovo čudo? Ima 7 mjeseci? Bilo tam na ti je to, a kako 7 mjeseci, može ima na godina, dve, koliko... Znači je redovno go koristam. Pa redovno. Pa da. To je što za video, ako ste dobro, podržite go ova video, za da vidite i drugite luge, deka kosopas ne je ništa srećno. Inače, kosopas nije go vikame na skopski, a na medicinski go vikat alopecija rata, to znači paljenja na kosata. Tako da, to je što za video, edukativan karakter, lek protiv kosopas. Ako ste dobro na ovo video, možete da ostavite like, subscribe, da go podržite lekot i ako neko ima problem sa kosopas, slovno nega mi piše na Instagram enostavnata momče 808 i ki se dogovorime, tako je? Tako. E, tako. Pis! Brrro! Znači, verujete, nema da zažalite luge, kvalitetene i... A ne, nešto ne mogu skup, sada samo cenata da vi ja kažem. 890 dinari, ništa skapo, tako da, čao!